А! Шо правите? Шо правите? Е, ми крадат лепешките од пред врата, ми крадат. А јас се топлам, зимна времена ними. Тие мустаки си цртат. Си бил еднаш еден крал. И тој крало си имал еден син. Многу си го сакал. Многу си го сакал сино и сакал паметна принцеза, жена да му одбери. Ама требало да се најди, оти паметна многу тешко се најдува. Гледајте сега. Ете, сине, ете сега ќе дојдат принцезите, тато ќе ти најди невеста да ми те жени, ама ти да бидиш умен пред принцезите. Да бидиш умен, оти тато ќе му речи на принцезите да се вратат. Ќе бидиш умен? Да. Да, нормално дека да, не мора да ми кажиш мене, јас ми те знам. Ми те гледам во очината, ми те знам. Значи, многу е важно да не збораш многу пред принцезите, оти принцезите не ќеат многу зборање, ме разбираш, така? Да. Да, нормално дека да, не мора да ми кажиш, јас ми те знам. Ми те гледам во очината, ми те знам. Принцезата од Источното кралство. Височанство. Принцезата од Западното кралство. Височанство. Принцезата од Северното кралство. Височанство. Како каранфилчиња ми сте, мори чупчиња, како каранфилчиња ми сте, мори принцези, мори најубај. Види ги, значи градината личи со ними, значи ти не зеј, не се лигај како бостано во игри, значи браво, мори чупчиња. Е, сега, значи, мерак ми е да ве гледам, ама ние не сме тука само за гледање, така. Ние треба тука и да најдиме една невеста што ќе биди за ангелчето мое, што ќе ми го земи. Оти тоа ми е од душата ми откорнато, од срцето ми откорнато. Тоа ми е единствен успомен од мајка му, тетка ти, Милица кралица. Е, што живот имавме, тоа навеко го нема. Навеко го нема тоа. Значи, како си живеевме, што забави имаше со, кој беше на Никифор? Ти беше на Никифор, татко Никифор ти беше? Не, аз. Нормално дека не, нормално, не мора да ми кажуваш, јас ми те гледам, ми те знам, ми те знам, ми те гледам во очината, ми те знам, те гледам дека не си на Никифор, ти втората си на Никифор, така? А, не си ти на Никифор, те гледам дека не си на Никифор, ми те гледам во очината, ми те знам дека не си на Никифор. Никифор такви црти немаше. Значи ти такви црти никој нема. Ти ти на Никифор. Јесте. Па те гледам дека ми си на Никифор, не мора да ми кажуваш, значи не мора да ми кажуваш. Ми те гледам во очината, ми те знам. Што времина поминавме, то таква забава на живото немаше. Ние на таква забава решивме да го зачниме ова ангелчево наше. И пробавме да го зачниме, ама некако многу темно беше, некако неуба атмосферата и некако на тетка ти Милица неуигун му беше, некако непогодено. И јас си викам, на времето имаше многу од тие, како ги викат, имаше слуги од тие црните, како ги викат денес тие црнците модерно? Афро... Дизијак. Доста бе, па ти уста не затвори цело време што ќе речат принцезите, значи, прекини. И така ти викам, викнавме тогаш од тие слугите еден афродизијак и на времето имаше такви, а сакав да биди убо за сите. И му викам, ќе застаниш тука, ќе држиш една цвеќа да биди уба атмосферата, пак така да биди, да не должам, значи, многу. И му викам, ќе држи свеќата. Ја држи тој свеќата, јас пробвам пак на тетка ти Милица, некако пак неа непогодено. И му викам, шо е проблемот со та свеќата? Оти не свети така? Шо е? Од шо ја имаш праено? Од гној од ушите да не си имаш праено. Ела ваму, ја земам јас та свеќата, не дека крал јас та, да не должам многу, ама наеднаш светна, блесна, значи. Му викам, ај земи ја пак ти, пак некако му се гаси свеќата. Му викам, дај мене свеќата, ја држам ја свеќата, оди, му викам, прави му друштво на тетка ти Милица да не му е досадно таму, па ојде, па некако му се разубај, дека светна свеќата, му се разубај, се убо. Убо му стана на тетка ти Милица, почна да му станва многу погодено. И му викам на тој слугата, му викам, гледаш како се држи свеќа? И да не должам многу, значи така тогаш си го зачнавме ова нашето ангелче, ама дека многу темно вечерта и тој малце покалеш ми излезе на лицето. Ама да не должам многу, значи сега сакам да ви кажам зашто сте дојдени. Така, значи, јас ве викнав тука за да му најдиме невеста на ова ангелчето мое, шо ми е откорнато од душата. Од срцето ми е, значи, откорнато. Ете така. Значи, сега јас ќе ви дам на сите по едно кесенце со злато. И вие, ете така, ангелче мое, значи, ме гледа во очината и ме знај. Знај шо сака да му речам. Значи, ќе ви дам на сите по едно кесенце со злато и вие ќе одите. Ќе одите таму по светот, ќе шетате да видите убајни, да видите свет и ќе се вратите по 6 месеци. И ќе видиме која шо ќе донеси, шо ќе кажи тогаш. И тогаш ќе видиме која од вас ќе ми го земи ова ангелчето шо ми е од срцето шо ми е откорнато. Не се лигај, како Бостаново егри се лигајш. Ајде, чупчина. Може така да направиме? Ќе направиме? Не мора да ми кажите, јас ве гледам во очината, знам дека ќе направиме. Ајде, ајде, оди ми. Оди ми, чупчиња, да се вратите за 6 месеци. Принцезата од Источното кралство. Мари. Ти, чупче? Да. Значи, кажи ми шо направи по светот. Аз взех вашите пари, ништо не потроших, обаче ништо не спечелих. Добро, чупче, дај то кесенцето. Ете, сине, не мора ништо да ми кажува, значи ми те гледам во очината, ми те знам, ти ми си од душата, ми си откорнато. Принцезата од Западното кралство. Ти, чупче, шо направи? Фала што ме прашавте. Јас го зедов вашиот пари и го направив два. Браво, мори чупче, фала многу, значи, фала. Ете така. Ти да си ќутиш. Значи, нема шо да ми кажиш, ми те гледам во очината, ми те знам. Ајде да викниме третата. Принцезата од Северното кралство. Nisam došla ovde da stanem popularna. Ja sam uzela vaš novac i potrošila sam ga. Da ste mi dali više, ne bi se ovakve stvari dešavale. Браво, мори чупчиња. Браво, мори, како карамфилчиња ми сте. Како карамфилчиња, значи, градината на сред есен, на сред зима, вака ми цути со ова. Значи, алавда вие. Алавда вие, јас не знам што да ви речам. Само сега ќе мора насамо малце со син ми да си го видам, да си го прашам, да видам која од вас ќе ми стани сна, да не речам. Така да биди убото, на веко да нема таква сна, на веко да нема. Ете, сине, ги виде трите принцези, беа по свето 6 месеци, патуваја, виде шо напраја, едната ништо не спечали, ама ништо не потроши, другата спечали две кесина, третата се потроши, ама па може го виде свето, може научи нешто за кралството. Значи, кажи ми ти сега, ич да не ми кажеш, јас ми те гледам во очината, ми те знам. Ти ми си откорнато од душата, од срцето ми си ти откорнато. Кажи ми сега, која сакаш да си ја земиме да ни биди сна? Тато, може и таја со големите балончиња? Не се лигај. Се рекло, се рекло, жена без цицки, како шопска без сирење. Пак ми градите лепечките? А, сакрите.